на земината топка, на секаде во светот, колку и да бараме и да
се трудиме да се пронајдеме самите себе си, нашата душа сепак ја го бара вечното царство Божјо, никој пат нема да биде задоволна се до второто Христово доаѓање, се до воскресението на луѓето на земјата. И затоа сите ние денес собрани, предводени од љубовта кон Бога, од љубовта кон едни кон други, не случајно го земаме како благослов и великденското јајце кое што ќе го поделиме, затоа што, како што пилето треба да излезе од лушпата, да го скрши, така и Христос го скрши Стариот Завет, го скрши гробот, воскресна и роди нов живот. И затоа сите ние денес сме слободни со нашата душа и можеме да твориме и да правиме дела според нашата слободна воља и за кои дела самите јас носиме таа одговорност и за кои самите одговараме пред судот Божји. И затоа, браќа и сестри, сега сакам да не должам многу, сакам да ве повикам сите вие што сте за причест да појдете од оваа страна, од левата, а кои не сте за причест, дојдете од оваа страна за да ви поделат капора и великденско јајце. Преосвещенејши од митрополит наш име, си освещенички свещено-дјаконски монашки чин, да го спомне Господ Бог во своето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Торите, приложниците, пеачите, помагачите во овој свет крај, да ги спомне Господ Бог во своето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Вас, што стоите овде на молитва, вашите ближни, да ги спомне Господ Бог во своето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Я вот направился.